Денеска е практично ден кога граѓаните треба да бидат гласни, треба со лифчето, со пенкалото во рака, позади гласачката кутија, масовно да излезат и да одлучат еднашка за секогаш да бидат поразени неправдите во Република Македонија, да победи правдата. Граѓаните треба да бидат гласни против лагите, корупцијата, невладењето на правото, немањето демократија во државата, нечесните политичари наспроти честитоста, искреноста и принципиелноста. Така што денеска она кое што јас го очекуваме, навистина еден убав демократски ден, каде што граѓаните масовно ќе излезат и ќе се изборат за правдата наспроти оваа неправда која што е секојдневие. Оние така наречени лаги кои што денеска не ги пренесуваат политичките елити во Република Македонија кои што се на власт.